Почитувани, цените на основните производи секојдневно растат, храната е прескапа, животот за граѓаните во Македонија станува се потежок и се поскап. Последните податоци покажуваат дека минималната синдикална кошница за месец декември изнесува 62.861 денар, што е зголемување за 840 денари во споредба со претходниот месец. Ова, почитувани, значи дека веќе ниту две минимални плати не се доволни за да ги покријат основните потреби на луѓето. Граѓаните немаат никаква корист од мерките на власта. Кошничките се измама и манипулација. Власта им дозволи на трговците да се богатат на грбот на народот. Со ДПМНЕ на власт, граѓаните имаат се помалку пари во џебовите, осиромашуваат и секој месец се борат да го преживеат. Мицкоски и ДПМНЕ потфрлија во најважниот сегмент, економијата и животниот стандард на граѓаните. Наместо да работат за подобрување на животот на граѓаните, Мицкоски и ДПМНЕ одбиваат да прифатат зголемување на минималната плата и го отфрлаат предлогот на СДСМ за укинување на ДДВ за храната. Ова, почитувани, е уште еден доказ за погрешните и штетните политики на ДПМНЕ и ароганцијата на нивното раководство. Наместо да ја подобрат состојбата, тие директно го загрозуваат стандардот на граѓаните. СДСМ, почитувани, нема да остане нем сведок на ваквите неправди. Ќе продолжиме активно да се бориме за политики кои носат вистински решенија. Нашите предлози за укинување на ДДВ на храната, за повисока минимална плата и за мерки кои го штитат животниот стандард на граѓаните се токму чекорите кои треба и да се преземат. Граѓаните заслужуваат подобар животен стандард, сигурност, стабилност, заслужуваат достојна иднина. Ви благодарам.